Согласно законот за наследување, оставината на починатото лице ја наследуваат наследниците од прв наследен ред, односно брачниот партнер и децата на еднакви делови. Меѓутоа, освен законското наследување, постојат и други правни основи врз основа на кои едно лице може да се стекне со собственост, како на пример договор за подарок, договор за доживотна издршка или пак тестамент. За начинот на стекнување на собственоста треба да понесете барање до Агенцијата за катастар на недвижности, со кое ќе побарате уверение за историски преглед на извршени запишувања.